СДСМ бараат оставка од министерот за здравство Арбен Таравари и директорот на Клиниката за детски болести Реџеп Мемери за големата смртност кај децата и покачување на платите на вработените во јавниот сектор. Власта на Мицковски и ДПМНЕ го има најголемиот буџет во историјата. Буџет од 6 милијарди евра, а не ги покачува платите на работниците во јавниот сектор. За што е тој буџет од 6 милијарди евра, ако не за да се поддржат граѓаните и работниците? Очигледно, за да се збогатат функционерите на власт, за нивните плати, за коли, мебел, луксузирање на власта и задоволување на интересите на елитата. Во 21-виот век, во време кога во светот се лансираат современи технологии во здравствениот систем, нашата статистика лани за само 6 месеци регистрираше 19 починати доенчиња и едно 5-годишно дете. Ова е страшно и загрижувачки. Одговорност со оставки мора да поднесат министерот за здравство Арбен Таравари и директорот на Клиниката за детски болести Мемеди.